Почитувана колешке, благодарам на репликата. Она што го спомнав јас за образованието, спомнувајќи ја госпоѓа Мила Царовска, беше за сите пермутации и турбуленции во изминатите неколку дена. И тоа мислам дека не постои македонски граѓанин кој што не го свати крајно сериозно. Вие пробавте после тоа да го минимизирате, не успеавте. Сите овие силни финансиски средства што ги спомнавте овде, без квалитетен професорски кадар, верувам дека нема да го најдат своето место. Образованието е клучот. Јас мислам дека се сложуваме заеднички во тоа. Меѓутоа, начинот како ќе бидат дистрибуирани и распределени, вие го спомнавте Блаже Коневски, џинот, великанот, но еден од почитуваните колешки праша колку студенти има запишано на македонски јазик. Ви благодарам.